Lovačko oko je televizijska programa od serija emisiji za lov, za ribolov, za prestoj vo prirodata i za slični sodržini so ekološka komponenta vo sebe. Виктор Јоргиев со неговото куче, Посавски гонич, бони се прваци на Европа. Секоја чест, Викторе. Благодарам. Би сакал во овој дел од емисијата на телевизиската програма Ловечко око да позборуваме малку за твоите почетоци. Не е лошо да те представиме покрај тоа што го представивме и Бони, да. И Виктор да го представиме. Кога почнавте да се занимавате воопшто со лов и со одгледување и селекција на ловни раси на кучиња? Па гледа, во ловот, како и во секој спорт, мора да имаш некој другар, пријател, некој што ќе те гурне да во тие воведе. Така. Најголема кривица за ова што имам достигнато денес, еден мој, мора да го спомнам, добар и драг пријател, тоа е Маријан Трајчевски, кај нас познат како Маријан Турс. Аха. Моите почетоци беа на лов, значи со тој другар. И исто за одгледување на кучиња, тој чуваше исто посавски гонич. Значи, вие традиционално таму може би го пробиште по савецот да. Го преферирате. Да, да. И најголема кривица на во... Колку години имавте тоа? Па јас, тоа беше 2008 година, мислам дека беше. 2007-2008. Првите почетоци. И знаеш како е? Постар од мене, ловџија. И малце се фали за да те турнат во тие води. Токму така, но тоа се вели ако ловецот е близу површината во вас и ловечкиот кинолог, тогаш да. Со едно одење на лов и со еден контакт со ловните кучиња, ловецот и кинологот излегува на површина. На површина, да. Ако е длабоко закопан, носи го и стопати, некој нема да биде од него ни ловец, ниту пак одгледуваш на ловни кучиња. Па мислам дека сега е задоволен од мене што ги имам постигнато овие резултати. Веројатно си менувате и искуства во пробишти. Да, ние долго време заедно и ловевме. Не може се сам човек да осознае. Да. Значи, многу ми е мило сега кога во овој спорт кога ќе видам некои помлади. Мада во пробишти секогаш има младина која што се занимава со лов. Ловечки кучи... Во реалноста, нека, не зборуваме за видеоигри. Не, во реалноста. Значи... се шегувам, бидејќи нашата младина нешто повеќе оди по видеоигриве. Па, да, мислам дека во пробиш тип, секогаш има добра младина која што се занимава со одгледување на раси. Свиѓа ми се тоа што имаат... раси на кучиња што чисти раси, што чуваат чисти така, раси. Така, чистокрвни раси. Чистокрвни раси, значи... Та ловна култура е веќе установена во вашата општина. Животна средина и во вашата општина. Чинам и општината го препознава тој импулс на заедницата. Да, и општината секогаш не подржувала во тие води, да ги кажам. Исто така и многу е битно што, например, концесионерите на ловните друштва, еве во пробиштип како Проком што е, значи, секогаш е во сусрет на ловецот и на... Така и на одгледувачот на ловни кучи. Еве, значи, во пробиштип си има одржувано, присутствувавте и вие, утакмици на зајак, значи. Така, па првите, првите во државата што се реобновија практично, да, тоа, на превари, благодарение на македонскиот, да. И МКЛК. МКЛК, значи тука македонскиот клуб за ловна кинологија. Ја таму сум член подолго време. Исто во македонскиот клуб на ловна кинологија. Значи таму се прекрасни. Сега да најавиме исто така во април чинам или па во почетокот на мај македонскиот клуб за ловна кинологија повторно ќе учествува со ловни раси на кучиња во една групна изложба од кинолошкиот сојуз. Мислам дека на 29-ти на сега на 29-ти април мислам дека ќе се одржи. Да, најверојатно, но следува пролетната изложба на ловни раси кучиња во рамки на голема кинолошка изложба. Ме радува тоа што
се одржува, значи тешко е. Значи кај нас во Македонија ќе кажам пак дека малце менталитетот на народот се уште сме на малце пониско ниво од нашите соседни земји. Тоа би рекол токму како што реков, нашиот народ е таков како што е, добар си е народот. Туку квантитетот го чини квалитетот, нели? Добро, да, преско тоа и да. нашите економски можности за одреден развој, одредена пропаганда се базираат се на можностите на индивидуалецот како што сте вие. Вие практично се искусувате од други можеби задоволства за да буквално ја живеете и ја оживотворувате пасијата. Па Илија, за да на пример имаш да во овој период сега да речеме на животот малце стандардите кај нас се, знаеш, малце се на пониско ниво. Од сите околни држави. Да, од сите околни држави. И не е лесно сега, например, да имаш одгледувачница во која ќе ти броји од 5 до 6 так, кучиња. Едно куче како еден член да, од семејството е. Да, на семејство. Значи, тоа се трошкови, значи. Тоа не е... Так. Јас пак ја кажам, ловачкото куче не е куче кое што, нели... Па нежно е ни да ти каже дали да, нешто да. Го боли, мора... И кога го боли, што значи, го боли, треба да се познае. Тоа има ветеринари, значи. Кај него е исто како и кај човекот. Так. Тука се голем дел од буџетот на една фамилија. И значи... време. И буџет, и време. Да, и време. Две работи. Време од джебот и време од нашето време. Но таа е таа љубов која што оживотворува све и се и желба. Чинам дека тука и мора да ги пофалиме и ловците кај кинолозите. Па да. Буквално. Ако тргнеме, Мишо Костовски е и ловец, и не знам дали се сеќавате вие, тој е прекрасен стрелец на глинени гулаби. Да, да, да. Се надпреуруваше во тимот на Еребица, кога Еребица беше шампион. Да, да, да. Во државата. Потоа, Јордан Христовски, исто така стрелец на глинени гулаби. Ловец, стрелец на глинени гулаби. Тој кога ќе се појавеше на некое првенство во светот, европско или било какво првенство, се знаеше дека една од првите три награди е негова. Македонија се прослави. И во Грција освојуваше награди. На Кипар исто така освојуваше една од првите три награди. Секоја чест. Па јас мислам дека сето тоа... Може би се дожи на тоа. Сето тоа допринесува да... Но едно здружување на ловците и кинолозите имаме сега, кое што и пројавува една работа која што ние во нашата телевизиска програма, како што знаете, веќе проговоривме. Буквално востанување на македонски раси кучиња. Караманот не е ловно, но ќе се востанови. Потоа за ловниот рт може би ќе се направат чекори да се возобнови. А исто така македонскиот гонич, кој што е само црвена или кафена варијанта од српскиот гонич, нели? Навистина, тука вашата помош ќе дојде до израз како човек кој што со себе искуството на пробиштип и тој регион ќе го донесе за да се востануваат нови раси. Па да, да. Сигурно. Советите ваши и за да се одгледува куче и за да се биде шампион се очигледно, задолжително потребни. Буквално така. Бидејќи мора, а и кај ловците тоа присутно си менуваме искуство. Буквално. Па да. Вас ви пренели искуство, сега сте вие наред. Да, да. И па тоа да, пред малце го кажам. Значи. Ние сите учиме од постарите. Так, и се почитува постариот во ловот. Секогаш. Да, секогаш. Секогаш се почитува и по искусниот. Затоа и се има успех. Не се оди само на профетка. Да. Се лови тогаш. И оној инстинкт што го имаме се оживотворува и буквално тоа е тоа. Ловецот е сепак ловец. Од пред 40, 70 или колку илјади години да, повторно ловец. се активира во нас. Секогаш ловец. Токму така. Но сега сте ловец кој што лови и награди тие европски шампионати, светски шампионати, буквално се дел од таа светска ловна култура во која што Македонија влетува со крупни врвни чекори.
Секоја чест. Па јас мислам дека со овој успех што го има, што го постигнавме како репрезентација на Македонија, што го постигнавме сега во Грција, мислам дека ќе се разбуди малце свеста и чувството кај нас во државата, како што и другите спортови на пример се активни. Така. Дека и овој спорт треба малце да му се даде малце поголема. Кога веќе се гледа дека е успешен. Да. Кога не веке... за да биде успешен, туку за да се одржи успешноста и да се пренесе. Да, да, баш така. Значи, кога веќе го имаме освоено европскиот куп на гоничи во Европа први, значи како мала држава, мислам дека треба малце да се дигнеме на повисоко ниво. Токму така и не е прв пат, како што рековме, 2016-та и во пак македонско куче, Златко Марковски со негови босански барак Барут. Се некако на Б кучињева што освојуват. Вашиот Бони, неговиот Барут. Исто, Златко Марковски. И двете кучиња не се само за надпревар, вие активно ги носите и на лов. И на лов, да, да. Па јас мислам дека ако не е ловно кучето, дека не може да ги постигне тие резултати на надпреварите и на... Зошто? На лов се поврзувате телепатски? Се поврзувате и најголемиот тренинг му е на ловечкото кучење му е, на куче му е во ловот. Токму, значи вистински реален тренинг. Значи, кај мене, правило во ловството е, значи, ловното куче го прави пушката. Така, како рековте, ловното куче го прави? Ловното куче го прави пушката. Значи, колку повеќе имаш отстрелано пред самото тоа куче. Така, за пошироката публика убаво е да се знае точно да се што сакате да кажете. Ние ловците го знаеме. Да, значи, на едно ловно куче работата му е да го покрене дивечот и дивечот да се отстрела, а тоа да биде наградено. Тоа е неговата награда. Токму така и тогаш што инстинкт негов ловечки и вашиот инстинкт се поврзуваат и зборуваме веќе како да сте телепатски поврзани, па за надпревар не е проблем. Да. Да се разбирате со еден свиреш, едно довикување, лаењето да му го познаете, на колку метри е зајакот. Тоа не го спомнав на европското, значи тамо и кога кучето е во најак гон, значи судијата ако каже да се прекрате, значи мора со еден свиреш кучето од рокот 10 минути да биде кај тебе. Да почитува командата да прекине со ловењето, да прекини, да, што малце е тешко, изводливо, да се скрати неговиот ловечки инстинкт кога дивечот е пред него. Не малце, него тоа е малце потешка работа, едно ловечко куче да го... Потешка работа што со многу работа се остварува. Со многу работа се добива резултат. Вие сте го остварили тоа. Тоа се случува и кај, впрочем, и кај птичарите. Да. Кога ќе полетаат пронајдените и маркирани еребици, ловното куче после пукањето, односно кога ќе полетаат и после пукањето, да не тргне, веднаш да апортира, туку да тргне од кога ќе ловецот ќе му каже да апортира. Тоа е нешто тешко се суздржува. Просто тие кучиња што имаат научено тоа да го прават, треперат, се тресат, додека чекаат ловецот да им каже апорт. Адреналин. Адреналин кај нив, адреналин кај ловецот. И адреналин од вашите успеси, сигурно, кој што ги возбудува и другите ќе ги потекне да се преиспитаат кога ќе тргнат по тие чекори. И во однос на одледувањето, како што рековме, веќе го елаборировме. Која е возраст погодна за да се учествува? Или има категории на ловни возраст? Млади кучиња, постари кучиња? Па, браво, според мене, како подолг одгледувач на ловечки кучиња, значи, мислам дека периодот кога кучето треба да биде зрело, да ја знае работата што треба да ја оствари, тоа е, значи, според мене, после четвртата година на едно ловачко куче. Тоа е веќе, зрело за надпревар. Тоа веќе е зрело. Има и комуникација со ловецот, тоа е со газдата. Значи, знаеш, младите кучиња малце се брзи. Попргави. Попргави. Попргави по своје не се толку
легнати. Да, да. Што се вели, да по стабилност се добива. Стабилност е со возраст. Па практично веќе во четвртата година има една третина од животот, може би погледнато да, кучето. Да. Негде до седмата, осмата е во пуна сила, да, да, во пуна снага, сила... па и до десетата евентуално. Потоа веќе се сепак. Не, мислам дека ќе ловачкото куче 10-та година е веќе во старост. Во старост. Тие се рачунајќи по 7 години на една кучешка веќе е 70 години. Да, да, и на 10-та година. На пример, кај другите раси тие не се толку активни, не се изработени, доколку кај ловечките кучиња тие се физички активни нонстоп и да, 8, се трошат. 7-8 години веќе е за умирување. Така, мислам не да за пензија. За пензионирање, заслужен одмор, пензија и тогаш буквално буквално се доживува на вистинската поврзаност со собственикот. Бидејќи еден поглед со кучето да. Се разбудува и кај вас и кај него веројатно она што се поминало, создавањето прекрасни спомени и оживотворување на пасијата што имате и надоградување на таа, која, како што велиме ние, ловечка култура и кинолошка култура во Македонија. И сега, дојдеме до еден момент, ние зборувавме за, нели му дадовме чест на соработката со вас на ловното друштво Пролов. Да. Зошто? Сега да потенцираме. Гледачите кои што не се ловци знаат, односно не знаат, кои што не се ловци, дека лов на зајак се остварува само 4 дена. 4 дена во годината. Евентуално уште некој празничен ако се добие. За да може еден ловец да го тренира своето куче, треба да има соработка со локалното... Да, тоа го потенцирав. Да, но не кажавме колку ловни денови има. Да, добро. Во годината вие одгледувате ловно куче гонич за гонење зајак за 4 ловни дена. Тоа е добро кај нас што се флексибилни кондиционерите и ни дозволува да имаме тренинзи, бидејќи да не се тие, не можеме да достигнеме резултати како сега што ги имаме достигнато. Токму така, значи... но исто така, најверојатно колегите да, Пролов добро знаат дека во светот е се поактуелно непродавањето дивеч, лов на дивеч, продавањето на мирис. Да, да. Кога на некој ќе му кажеме како ќе продавате мирис, па на дивечот див, бидејќи во светот се помалку има дивеч во слободни ловишта кој што може да се лови. Сето тоа е нели комерцијализирано, приватизирано, па не може да лови ваму, не може таму. Во заградени ловишта повеќе се остварува, а во едно отворено ловиште, каде што дивечот е со оној див природен мирис, тоа е редкост да се лови. И затоа и најмногу од Италија, тоа го знаете вие гости, добро, но публиката не го знае, доаѓаат со цели комбиња кучиња за да ги тренираат на природниот мирис на еребицата, на природниот мирис зајакот, на природниот мирис на дивата свиња. Буквално. И вашето ловиште, особено со костомар, има како од хеликоптер да го гледате полето. Да. Како тоа е прекрасно ловиште, односно терен каде што може да се одржуваат и други надпревари на светско ниво, би рекол. Да, да, и кај исто и судиите што имаат судено таму, сите се восхитени од теренот. Да, да. Беше и Аджија и Тесич од Србија, тие се воодушевија, тие се исто така од. Значи тука ќе кажам дека многу битно што е и зачуван теренот од ќе ги спомнам пак Пролов концесионерите. Значи го имаат зачувано како резерват. Таму пошто знаеш дека во последно време зајакот се помалце и помалце го имаше. Сега мислам дека овие години малце се врати на се реобнови. Нели тој имаше болест од туремија. Но ќе е многу умрени зајаци. Потоа кога ќе се промени набавувачот на ѓубрива за нивите, тој прв страда. Да. Бидејќи пие роса, а росата го раствара, ја раствара хемијата на тие
за прскање материи што си ги употребуваат во земјоделието. Тоа е општо познато, буквално, но се адаптира и тој. Па тоа е едино животно што се спасува само со бегање и, го фаќаат сите и болести. И... Да, но е едино животно што има надбрежна жлезда, која што е единствен животински антибиотик. Антибиотик. Од животинско потекло. Антибиотикот животинско потекло што може да, зацели живи рани, или нашиот да, народ да, лекува живи рани со, тие воднаводници бабини лекови. Ама се многу ефикасни. Ефикасни, да. Ефикасни. Во однос на учеството на надпревари во Македонија, вашето искуство со македонскиот клуб на заловна кинологија веќе помина повеќе од 15 години, како обстојува? Па повеќе пати ги споменавме луѓето што се во тој клуб благодарение на нив. Се уште, значи се уште ги се трудат да направат нешто, значи еве пак ги спомнав Златко Марковски, како исто тој е еден од поголемите одгледувачи на ловечки кучиња и, во Македонија. И, Гоце Јовановски исто. Гоце Јовановски исто. Он по териерите оти многу. Да, значи исто тој е да освоеш светско. Аце Високиот Стојковски, мислам, судијата, се презираш, да. Судија пар екселанс. Па Аце Павловски од Джајч, Джајч од да, Свети да. Николе. Джајч исто, значи веќе човек во повозрастна доба од животот, а се уште активен, се уште се труди, значи еве тој беше на европското исто како дел од екипата со нас, судеше таму, значи судеше и во Чачак на, неговите години се уште се труди нешто за, да направи за државата и за да ја подигнеме кинологијата малце на повисоко ниво. Токму така, тој не е многу возрасен, му побелела косата од климатските промени инаку. Буквално, така и добро е токму еве во временски ако се вратиме на, назад и ловечко око првпат снимаше на терените на Свети Николе, да. Ловен надпревар на птичари, на птичари беше тогаш. Да, таму се дружува. А нивното локално друштво се вика Балканец. а тие се познати како птичари. Да. Дека повеќе чуваат, но се сестрани, и на вистина секоја чест на луѓето што се во кинолошкиот сојуз, секоја чест и на македонскиот клуб за ловна кинологија. На вистина ја оживотворуваат она задача што имаат во нивниот статус, а тоа е да го ја развиваат кинологијата и ловната кинологија во Македонија, а вие сте еден пример, светол пример, на вистина голема работа сте направиле. Ние доправа ќе бидеме свесни за вашиот успех, но и како македонските снајперисти, што се секогаш први на балкански или европски надпревари. Да, сега имаше. И, так. Бе да, ние освоено, да, знаеме освоја повторно злато. Да, да. И затоа ни стримфалната капија што е на площадот, треба вакви луѓе како вас, како македонските снајперисти да поминуваат. Со четврто место ние се радувавме со кошаркарите, но ајде, тоа е колективно нешто, па нека се радуваат, а инаку таа е триумфална капија за шампионите. Буквално, ние со нашата телевизиска програма, токму тоа и го покажавме. Со македонските да. Снајперисти поминаа низ таа триумфална капија и преку нашата телевизиска програма комунициравме со цел Балкан, со цела Европа и со цел свет, токму на тој начин. Првите поминуваат низ капијата на првите. И тоа е убава работа да, се, почувствува тој импулс на, традиција која што се обновува, во, смисла обновување на првото место. Голема работа, Илија, да, тоа чувство, јас го имам и во други интервјуа кажано, значи го посакувам секој огледувач, ловец да, може да го доживее тоа што го имам доживеано, да освоиш прво место во Европа. Так. Да го компарираме тоа. Да ти го... Кога одиме кон врвот, главата ни е нагоре. Ама од врвот ги гледаме сите од озгора. Не би рекол дека... Добро,
кога сте на врвот одгоре, на друг начин се гледате и работите. И тоа е и оживотворување и на гордоста што си ја имаме како нација и како луѓе, македонци, кои што знаат дека вредат. И вредноста ја потврдуваат на шампионати, каде што буквално има параметри за вреднување што ги исполнувате со макотрпна работа. Секоја чест. Секоја чест. Што планирате за во иднина? Па да продолжиме со успесите и понатаму. Со посовските гоничи како линија кои да, што одгледувате? Да, веќе подолго време одгледувам посовски гонич и тоа е куче што ми лежи во раса што ми лежи во душева. И со него сте почнале? Да, со него почнале. Со него продолжувате? Со него ги жнеете овие пехари. Со таа раса имам доживеано многу успеси во животот и ќе продолжуваме понато. И дали размислувате, најверојатно ќе почнете да размислувате вие и Пролов еден дел од теренот да го анимира како playground for championship па, за гледа, шампионати игралиште. Па мислам дека ќе ги споменам пак дека тие се флексибилни во таа област и во секогаш се луѓето во сусрет на ловците и на терените ги даваат за прави цели за да се постигнуваат овакви резултати. Токму тоа и тоа во тоа ќе и тоа дека е треба, едината практично. Да, и мислам дека треба сега не знам како концесиите ќе што идат сега, нели тие се им поминуваат и меѓутоа сакам да кажам дека било кој нели да биде концесионер треба да биде флексибилен кон луѓето што одгледуваат така, ловечки кучиња. Кон докажаните одгледувачи, пасионираните, да ги стимулираат, бидејќи... Да. И еве и помладите луѓе што се занимаваат со тој спорт. Токму на нив се подпира и днината, на концесионерот и на ловството. На ловството, да. Буквално така. И оживотворајќи ја ловната култура, практично придонесуваме и во нашата средина да се ценат и да се одгледуваат кучињата, а не да се напуштаат на улица. Да. Како што имаме многу, особено во Скопје. Па мислам дека ова е голем потик за младите луѓе да што се занимаваат со тој спорт дека иако де мали места на пример во Македонија еве имаме големи резултати. Значи мислам дека е голем потик да продолжат и во иднина да се занимаваат и мислам дека ловачките раси треба да се надоградуваат. Токму тоа... така и ова е компарација практично како што ова се работи успешно и друга работа на сличен, со слични методи се остварува успешно. Особено кога ќе се соработува со луѓе кои што можат и да ти кажат што им недостасува или што треба да се доучат. Да, јас сум исто голем скептик кон чистокрвноста на расите. Значи, кај нас гледам дека во Македонија сега се повеќе и повеќе се обрнува внимание на тоа, да се задржува чистокрвноста на кучињата. Значи, сега не зборувам само за посовскиот гонич так, како раса. Значи, воопшто за расните кучиња. Балкански, да, за расните кучиња. Значи, не е да... Знаеш, порано како се пари работно со работно куче, без разлика кој е... Ке го биде. Да, ке го... Меѓутоа, јас сам... Ама не е тоа тоа. Не, да. Значи, треба да го негуваме тоа во чистокрвноста на кучињата. Малце свеста кај нас ловците да биде на повисоко ниво во тоа. Тоа е научно докажано и практично докажано, само треба да се надогради и да се продолжи. Да. Значи, чисто и чисто куче дава работно куче. Чисто, не само за гланцано, туку во поглед на расата. Во расата, да. Знаете како еден вели, јас вика, чисто диво ова е, а вика, ама валкано? Се шегувам малце да се насмееме. На вистина се разбираме. Чинам дека ги потикнавме луѓето да размислуваат за оваа тема, а буквално со ова ваше гостување во нашата телевизиска програма и на нас ни правите чест да ја споделите приказната со нашата публика, која што не е само ловечка. Покрај ловецот и другите од семејството мора да го држат отворен каналот.
за телевизиската програма Ловечко око, да ја погледа ловецот. Семејството е најзаслужно за, за еден успех. Е, тука за малку ќе го заборавиме, ќе може ќе имаше последици потоа, кога се вратиш во пробишти под сопругата. Да, да. И таа ви дава подршка најголема и по широкото подршка, семејство. Голема подршка, ако, ако семејството не ти дава подршка, не можеш да дадеш до, до овие успеси. Ако нема разбирање. Да. Не може никој да те разбере понатаму. Беш така. Токму така, кај сите ловци е тоа присутно. Иако има безброј шеги, но тоа е во поглед на одавање почит кон признавањето на, на правото да отиде на лов човекот, да одгледува кучиње и така натака. Тука ќе го привршиме нашиот разговор. Благодарам уште еднаш што гостувате во нашата телевизиска програма, а со ова емисија практично и ова, овој дел од нашата телевизиска програма Ловечко око, проговоривме за вас Виктор Георгиев од Пробишти, кој што во Република Грција на Европско првенство во работа на гоничи што гонат зајак, го освои првото место. Ете, драги гледачи, како што ја почнавме ова емисија, треба само да кажеме браво. Браво за сите шампиони што како македонци ја прославуваат Македонија во било која спортска дисциплина, бидејќи колку што нацијата е успешна во спортовите, толку е успешна и во одбраната на себе си, на својата земја, на својата култура. До наредното видување, до видување со ловечки поздрав, со добар поглед. Ете, тоа е се што ви подготвивме во оваа прилика, во оваа емисија. Вашите предлози и прашања можете да ни ги испраќате на нашата поштенска, на нашата електронска адреса или едноставно да се јавите на нашите телефонски броеви. Довидување од мене, Илија Бојаровски, до наредната емисија Ловечко око.